во националниот парк Галичица има многу интересни животни и растенија и многу интересно да ги истражуваме. Еколошката едукација представува интегрален дел од управувањето на националниот парк Галичица. Националниот парк Галичица располага со силно развиена инфраструктура. Тука ќе ја споменам едукативната просторија во рамки на инфоцентарот на Националниот парк Галичица во Охрид, која располага со современа лабораторија, опремена со нова опрема, соодветна за еколошка едукација. Потоа тука ни е едукативната патека. Во рамки на едукативната патека имаме и зелената училница, каде што ги реализираме работилниците во пролет на летниот период. Од преголема важност е учениците да се носат на терен. Многу симпатично ми дојде се тоа што го прават овие неколку институции кои што имаат мрежа за искуствено учење, затоа што тие нудат нешто повеќе од она што ние како наставници или како образовен систем им го даваме на учениците. И многу е важно да се свати што поскоро тоа, затоа што соработката со ваков тип на институции е од голема важност. Од неколку причини, тоа оди повеќе слојно, затоа што да, ние сме теоријата, ние сме базата, ние го даваме она што на вистина е пропишано според сите закони, норми, образовен систем и така натака. Меѓутоа, кога сето тоа го знаеме, кога го знаеме и го имаме восприемено во нас како еден вид на акумулирани информации, кога ќе дојдеме на терен, сето тоа излегува на површина. Во рамки на мрежата, Националниот парк Галичица нуди 4 работилници. Млади истражувачи, млади ренџери, екоамбасадори и квалитетна воздух. Интересно е што во Национален парк Галичица има многу животинчиња. Ево денес јас фатив еден мал црв. Оваа мрежа служи за ловење инсекти, јас ловив скакулци. Собравме мали бубочки и мали пајачиња и сега ги гледавме на микроскопите во Националниот парк Галичица. Преку проектот Мрежа за искуствено учење кој започна да се реализира минатата година, досега се едуцирани околу 400 деца. Целта на мрежата за искуствено учење е да ја доближи до учениците, да го доближи до учениците искуственото учење, ги афирмираме пред се природните науки. Наставните содржини за жал не офаќаат доволно областа на екологијата, што резултира и негативно врз целата животна средина. Ова е одлична можност учениците да ги посетат едукативните центри, со оглед на тоа и дека нели престојот во природа има благоприятна состојба врз децата и со оглед на тоа дека искуственото учење е еден поинаков тип на учење, по пракса учениците подобро ги совладуваат содржините во однос на природните науки. Кога ќе имаш еден тим кој што се сведува на едно ниво, на едукатор, на забавувач, на лесно пренесување на информациите низ игра, на правење на искуственото учење многу интересно и ние тогаш имаме полн погодок. Проектот Мрежа за искуствено учење го спроведува Македонско еколошко друштво во координација со УНИЦЕФ, а истиот е финансиран од страна на Шведската агенција за меѓународен развој и соработка. Во истиот се вклучени 6 институции: јавна установа Национален парк Галичица, Хидробиолошки завод Охрид, Едукативен центар за зачувување на природата Негрево, Народна техника Скопје, Македонско еколошко друштво Канцеларија во Ресен и Ботаничка градина. Начинот на пријавување во мрежата за искуствено учење, односно за посета на некој од центрите, е едноставно. Потребно е наставниците или професорите да се пријават на самата официјална веб страна на мрежата, да се резервираат термин и веднаш потоа координаторите на проектот ќе ги сконтактираат и ние ќе ги пречекаме со отворена врата и баш ќе ни е чест и задоволство да нивниот престој да е во природа.